Согласно акциониот план на Министерството за внатрешни работи во доменот на превентивното работење и проектната активност „Вози мотор, но биди безбеден“, во саботата се одржа мотодефиле по улиците на Кочани. Тоа се поклопува со почетокот на неделата на безбедност на мотоциклистите во сообраќајот, што ја организира Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата и што ќе трае до идниот викенд. Целта на оваа активност е да се упати апел до сите учесници на сообраќајот во иднина да внимаваат многу повеќе на мотоциклистите и управувачите на велосипеди со помошен мотор и мопеди, од причина што тие се сметат како ранлива категорија на учесници во сообраќајот. Друг апел е да се подигне свеста кај самите управувачи на ваков вид на возила за задолжително носење на заштитна опрема при управувањето на двотркалците. Пред се тука се мисли на заштитната кацига, потоа да се внимава на техничката исправност и на почитувањето на сообраќајните правила и прописи. Од Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот рекоа дека во последните неколку години е зголемен бројот на лица кои управуваат мотоцикли, мопеди и велосипеди со помошен мотор, поради што и ризикот по нивната безбедност е поголем. Оваа категорија на учесници е доста ранлива категорија и многу често знаат да учествуваат во сообраќајни незгоди и да се здобијат со последици, тешки телесни повреди или смртни последици. Од друга страна, значи, апелирам и до оваа категорија на учесници да внимаваат, бидејќи учеството во сообраќајот е одговорна работа, треба да ги почитуваат сите сообраќајни правила и прописи кои што важат за другите учесници, меѓутоа важат и за оваа категорија на учесници и да ја користат заштитната опрема, особено да користат заштитна кацига, со што ќе се намалат последиците од сообраќајни незгоди. Освен полициската станица и Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот од Кочани, во организирањето на мотодефилето се вклучија и членови на клубот на мотоциклисти Осоговски возачи.